Во текот на денешниот ден Централниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Скопје треба да ја потврди одлуката на извршниот комитет со која за нов председател на Обштинскиот комитет на Владарачката партија во Кочани е избран докторот по обшта медицина Лазо Митев. Со решавањето на прашањето со лидерската позиција во Обштинскиот комитет, ВМРО-ДПМНЕ прави потек за подготвено да влезе во предизборниот циклус за предвременните парламентарни избори, кои ќе се одржат на 24 април 2016 година. Дотолку повеќе што покрај во Кочани, председатели на Обштинските комитети се избрани во уште 5 градови во државата. Инаку, доктор Лазар Митев одржува континуитет во партиското раководство, бидејќи во изминатиот период, додека председател беше Иван Иванов, тој ја извршуваше функцијата под председател на Обштинскиот комитет. Покрај тоа, како член на Советот на Обштината, Митев е актуелен координатор на Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ.